Спасот од летните горештини кои што ги живееме деновиве, може би ќе го пронајдете и во некои од следниве дестинации за кои што ќе говориме во Македонија наутро. 1220 метри надморска височина, единствениот планински и воедно највисок град на Балканот, Крушево е идеален во овој период од годината како спас од летните горештини. Туристичката сезона е во полнек, а планинскиот туризам е атрактивен и во лето, имајќи предвид дека како последица на климатските промени се потешко се издржуваат овие летни температури. Атрактивно ли е Крушево за домашни и странски туристи и каква е понудата и влие ли актуелната економска криза на поскапувањето на цените? Се само дел од темите кои што ово утро ги отвараме со градоначалникот на Крушево, господинот Томе Христовски, кој што го имаме на Скайп ово утро. Добро утро и добре ни дојдовте. Утро до вас и до гледачите во туристската програма, до неуморната екипа морам да присутствувам. Високи температури имаме во Скопје, верувам дека за некој степен пониски во Крушево. Започна ли летната сезона, има ли туристи? Крушево во моментов е вистинска воздушна бања. Покрај тоа што алтернативата е, едната алтернатива е морето, планинските убавици како Крушево навистина привлекуваат и можат да понудат што на посетителите и гостите. Господине Христовски, што вели статистиката низ годиниве? Од каде најмногу има посетители во летниот период во Крушево? Во 2017 година започнавме со алтернативните содржини кои ги овозможуваме на посетителите и гостите кои доаѓаат во Крушево. Најпрво започнавме со авантуристичкиот туризам, параглайдинг, змајарство, а потоа со самата реконструкција и на спортската сала овозможивме и доста вистински подготовки на нашите национални тимови во Крушево. Во моментов престојува од Бојкарската федерација на Македонија. Пред тоа беше Кошаркарската федерација, кадетите, пионерите, ветераните и така и ќе продолжиме наредниот период. Во моментов се одржува подготовки на светскиот куп, Флаймастер. Потоа следи уште еден светски куп, Nordic Open, во параглайдерство, готовките за светското првенство за змејарство, аутдор фестивалите кои исто така привлекуваат за еден викенд, еден доста голема пика која. Крушево низ годините беше препознатлив по зимските спортови, иако амбициозно се трудите да го направите град на 4 сезони, но еве мене ме интересира што би можеле во моментов да правиме доколку дојдеме во Крушево. Она што ние како општина можеме да понудиме е содржини. Како луѓето кои доаѓаат во Крушево, граѓаните и посетителите и гостите, останат ден повеќе. Ден повеќе значи подобра локална економија, ден повеќе значи подобра соработка меѓу приватниот и другите сектори од областта на туризмот, сите давачни услуги. Крушево е препознатливо и по историја, традиција, култура и многу работи кои можат да привлечат се поголем број на туристи. Изминатиот период затекнавме многу лоша состојба, морам да признавам. Живееше Крушево десетина дена во зима и неколку дена за август и толку беше. Она што го правиме во моментов е да направиме Крушево вистинска дестинација за 4 сезони. Крушево мора да живее сите 4 сезони, а ние да овозможуваме разни содржини, разни аутдор фестивали, разни настани, манифестации кои ќе привлечат се поголем број на гости. Градоначалнико, оваа летна сезона е можеби можност да се надоместат делот загубите кои што ги имавте како последица на ковид кризата. Успеавте ли оваа зима да надоместите делот тие загуби? Изминатиот период ќе зборам паралелно да направам. 2020 ја затекнавме исто така во голема криза, пандемијата не зафати и тогаш се насочивме единствено кон внатрешните туристи од внатрешноста на нашата држава, кои го облаживме тој удар, меѓутоа загубите беа посебно во туристичкиот сектор, беа огромни и ненаместени. Во овој период, исто така покрај внатрешните туристи, привлекуваме и странски туристи, кои овај летен период можат се видат во Крушево во огромен број. И таа бројка се надевам дека ќе расте, односно расте од недела во недела или од викенд во викенд, се повеќе гости и туристи доаѓаат во нашето Крушево. Ако сме реални, ќе кажеме дека економската криза беше причина за да поскапи практично се, од храна до различни услуги. Колку кризата влијае на поскапувањето на услугите во туристичките центри, еве конкретно во Крушево, и во однос на услугата во рестораните и во однос на сместувањето? Покрај тоа што не одмина, морам да кажам и морам да признам дека не одмина кризата,
нас помалите места, како што е Крушево. Меѓутоа, правиме се да заедно со приватниот туристички сектор да направиме нешто најдобро. И во поглед на цени, и во поглед на услови, и во поглед на се она што значи привлекување, зајакнување и поддршка на локална економика. Господине Христовски, во однос на понудата, што е сосема очекувано, туристите за цената си барат и соодветна услуга. Стандардизацијата за на сместувачките капацитети е макотрпна битка. Успеавте ли да излезете на крај како општина со оваа ситуација и колку со вас како локална самоуправа соработуваат оние собственици на сместувачките капацитети? Сиот овој период категоризиравме, доминацијата ако беа 30% тоа, категоризиравме околу 600 легла во приватниот сектор и околу 400 легла во хотелскиот дел, што значи секој даваш на услуги, оние приватни капацитети, можат да понудат цени во однос на сите услови од една звезда до 3 или до 4, во однос на тоа кој каков тип или какви лица би можеле да не посетат. Секој во својот дел. Меѓутоа нормите се подика, луѓето барат подобри услови за сместување, подобри услови за сместување, подобри услови да за храна, подобар пред се однос кон туристите, затоа што едноставно Крушево мора и да се подобри во туристичкиот сектор и да го подобри односот, знаеме дека Крушево има одлично гостопримство, но сепак се подобруваме преку неколку опити кои ги правиме со приватниот сектор заедно со Република Албанија, градот Елбасан, имаме прекогранична соработка која во моментот ја имплементираме, каде најповеќе е акцент даден на приватниот сектор и сите давачни услуги во нашиот град. Има ли доволно сместувачки капацитети во моментов, ако се знае дека низ години ве секогаш во Крушево во сезона се бара кревет плюс? Да, во зимскиот период се бараше навистина лепно повеќе. И овој период се исполнети капацитетите до околу 60%, меѓутоа има доволно места на сместување, има можност на инвестиции, и од тука сакам да повикам на сите заинтересирани од приватниот сектор, хотелиери и слично, брендови кои сакаат да дојдат во Крушево да инвестираат, имаме капацитет, имаме можности што можеме да понудиме, каде тие можат да попројават својот интерес. Сектор. Соработката претходно кажавте со приватниот сектор, мора да имаме соработка со приватниот сектор. Зошто ова го викам? Затоа што не можеме едни без други. Ние го работиме сето тоа да привлечиме повеќе туристи и гости каде би се сместили. Мора да направиме одржливост на дестинацијата Крушево. Туристичка дестинација, покрај тоа што имаме и неколку знаменитости, имаме содржини кои ги овозможуваме, инфраструктурата подобруваме од ден на ден или од месец на месец, се подобро во рамките на своите можности, секако и во рамки на фондовите кои не стојат на располагање, меѓутоа соработката, повторно ќе кажам, помеѓу приватниот сектор и општина Крушево мора да бидат се на едно високо ниво. Инфраструктурата е особено важен фактор во еден туристички центар. На оваа тема работите континуирано во текот на целата година. Кои се оние актуелни инфраструктурни зафати во општина Крушево? Во моментов ја имплементиравме улицата Питугули во Крушево, со дополнителен број на паркинг места кои не достигаа во изминатиот период во Крушево, се насочуваме на улицата Коча Миленко, меѓутоа во исто време работиме на поредно и по населените места. Ако сакаме да развиваме туристичка дестинација и навистина привлекување кон странски и домашни туристи, мора да направиме побрзи и по-експресни патишта кон приодот Крушево, кон општината Крушево и градот Крушево. Тоа во моментов го работиме. Во моментов се готови проектите кои долго време се подготвуваа од страна на Машинскиот факултет, Градежниот факултет, Министерството за транспорт и брзки. Готови се проектите на Крушево-Прилогаштани регионалниот пат, Крушево-Сладуево, каде што ќе се подобри при имплементација од последниот период инфраструктурата. Она што ја анкетиравме странските туристи посебно, не прашува колку е оддалеченоста од аеродромите на најблиското место по вас, што Крушево. За жал, изминатиот период беше оддалеченоста огромна. Ако тие патуваа за 2 сати од Скопје до Швајцарија или до своите места, патуваа до Крушево за тоа време и затоа мора да се подобриме порвам и на централно ниво по поглед на инфраструктура. Сакаме да развиваме туризам, ако сакаме дополнително да развиваме и тела пелага, затоа што Крушево во големата слика, знаете, колку и да го сакаме, колку и да го развиваме, и треба цел регион да се развива. Затоа треба и се гради патниот правец кон Плетвар,
посебно да дојде во напредна фаза и тоа е за поздравување, но меѓутоа треба и приодите кои вклучуваме да се подобрат значително. И не можам да не прашам каква е состојбата со ковид во моментов во Крушево. Мислевме дека е тема која што ќе не одмине, но бројките не демантираат. Има ли некои актуелни мерки кои што би требало да ги знаат посетителите кои што доаѓаат во Крушево? Нема дополнителни мерки, Крушево е безбедно. Е, ние сме избрани како безбедна COVID-19 дестинација од Европска унија. Имаме сертификат добиено за тоа. Имаме посебни, претходно кажав дека и одлични содржини планинарење, кампување и слично, каде што се добри услови, подобрени условите, безбедност е добра ситуацијата во Крушево и немаме моментално заболени моментално од COVID-19, иако гледам на глобално ниво и на централно ниво дека бројките растат. Меѓутоа треба со некоја предпазливост да приоѓаме и кон тој. Да, секако треба да остане внимателноста. Градоначалнику, кон крајот на денешниот разговор, какво Крушево посакувате за 10 години од сега? Каков туристички центар? Ако ме прашувате какво Крушево сакаме, сакаме напредно, просперитетно и европско Крушево. Што тоа значи? Сакаме да станеме народ, општина со народ, а не општина без граѓани. Тоа го мислам во овој период и сакаме Крушево да се разви. Тоа и го правиме. И јас ќе се заблагодарам заедно со колегата Никола за гостувањето во Македонија. Наутро ќе посакаме убава летна туристичка сезона. Кон крајот на летото се разбира повторно се гледаме да ги сумираме бројките и да видиме како помина сезоната, дали делот загубите за време на целата ковид криза успеавте да ги надоместите ова лето. Благодарам. Ви благодарам на промоцијата и секогаш сте добредојдени во нашето кошо.